Денешната тема не е поврзана со пандемијата. Ќе зборуваме за нешто кое е свето. Ќе зборуваме за нешто кое нема компромис, нема пазар. Ќе зборуваме за нешто кое се неркува љубов спрема татковината. А за жал имало такви кои се пазарале, правеле компромис околу Македонија, ја издавале, ја крадале, ја понижувале. Денес ќе зборуваме на тема 30 години парчење на Република Македонија. Со таа цел решив да го поканам мојот гостин, кој мислам дека е најкомпетентен кога се работи за оваа тема. Тој е доктор по историја, долгогодишен македонски деец, активист, родолјуп и патриот. Моје почитување, доктор Ицо Најдовски Перин. Ицо, ти благодарам за времето кое го оддели вечерва за да бидеш мој гостин. Ви благодарам и на вас што ме поканивте. Добро вечер и се надевам дека ќе имаме добар разговор. Ицо, сепак е хумано, нема да зборувам за пандемијата, но хумано да ве прашам како се снедувате со пандемијата во Мелбурн. Па, многу тешко е, знаете, Мелбурн го собора рекордот и ние сме први во светот по затвор, затворени сме скоро 9 месеци, тешко е, тешко е. Так. Доста се работеше, се зборува последно време за актуалната ситуација во Македонија. Јас сакам да направам еден осврт назад последните 30 години. Нема да зборувам за актуелни теми, може да нешто дофатим, али нема да бидат сите актуелни теми. Сакам да се освртам на конкретно на Република Македонија и незиното парчење. Јас сум од тие од генерацијата кои не се израдувавме на нашата татковина, а верувам дека и вие исто го чувствувате. Морам да ве прашам на почетокот, од каде потекнува вашата љубов спрема Македонија? Вето, Ратко, пред се во би сакал најнапред да испратам честитки по повод 11 октомври во преквечерието кое сме ние овде во Австралија, нели сме понапред од Република Македонија. Честитки за востанието на македонскиот народ, создавањето на Република Македонија, Асном и така натаму. Так. И се надевам дека таа традиција ќе ја негуваме и понатаму, а исто така ќе ги славиме и нашите партизани и родолјуби кои ја создадоа таа држава за да ние можеме денес да пишуваме, зборуваме и да браниме тие што создале. На прашањето ваше што ме запрашавте, видете, тоа е една нормална појава. Патриотизмот доаѓа од дома, од родителите, од дедото, од бабата. Секојдневните разговори со нив е едно наследство. Мислам, тоа би требало да биде кај секој еден поединец така. Во Оптичари, во мојето родно село Витолско, јас живеев со дедо ми, баба ми, мајка ми, татко ми. Најмал сум од мојата фамилија, брат ми е постар и сестра. Меѓутоа, овој податок сакам само да го искористам заради тоа што велам дека историјата не е важна и што велам дека Тито нас не направил. Еден податок да ви кажам дека дедо ми многу е роден беше 1894 година, значи пред Илинденското востание. Почина 1971 година, јас со него живеев 12 години. Дедо ми никогаш не спомна дека е бугарин, дали е србин или така натаму. Баба ми исто така Благуна, потоа мајка ми е родена 27 година, почина пред 4 години. Тој континуитет е на три генерации, сега да кажам дека ние сме македонци. Во Оптичари во нашето село немаше други етнички групи или малцинства, така да во селото наше сите знаевме дека сме македонци. И тука не стануваше збор за нешто поинаку, освен Македонија и македонците. Значи, кога се работи за зборување на македонскиот јазик, постарите генерации не учат дека ништо друго не се зборувало освен тој наш мајчин македонски јазик, дека сега во поново време излегуваат некои трендови, дека се зборувало друг јазик освен нашиот. Значи, имаме цврсти докази од нашите дедовци и прадедовци дека ние сме говорени македонски јазик уште од давнина. Морам да го потребам зборот глупости и предавства се во и тоа баш ви е и темата тоа околу предавствата на Македонија, македонскиот народ. Кога зборуваме за македонскиот јазик, јас со дедо ми не зборував на српски, јас со дедо ми не зборував на албански, не зборував на бугарски, на грчки. Дедо ми зборуваше со мене на македонски. Заедно одевме
со овци, јас бев дете мало, ме носеше на орање, одев ме да бериме сончоглед, пченка, лозје, грозје, па ранка било, па бело било, па лисичино било, па мислам, то, тие се непобитни докази, тврди докази, кај секоја една фамилија, еве, јас ги повикувам сите фамилии тоа да го кажат, дека навистина така е, особено ако некој се продадени за пари. Така, така. Кажете ми за вашите први почетоци. Познат сте во зедницата тука за еден голем деец, за еден голем творец. Јас лично го почитувам вашиот труд и ве следам долго време вашите, околу вашите активности и вашите трудови околу, да речем, љубовта спрема татковината. Кажете ми малку за вашите први активности. Дали се сеќавате околу почетокот? Како се започна? Па како не сеќавам, мислам тоа, иако поминаа 30 и неколку години од мојата активност, но секогаш јас ратко го употребувам зборот дека татковината се сака почетото. Јас во Австралија кога дојдов, мислам не бев така, да кажам, напнато или со силни емоции околу патриотизмот, но сепак првите мои средби беа со македонските активисти, овде поранешните македонски активисти, кои за жал сега уште нас не остана Мик Веловски таму во Сиднеј, 95-6 години е од Костурско е. Тука беа Стојан Србинов, Ристо Алтин, Аспро Аспров, Ванчо Неделковски, со кој се запознав. Потоа беше Ацо Талевски во тоа време, Крис Попов, и да не испуштам наши активисти. Мислам, тие се првите мои чекори, каде што јас започнав со македонската кауза овде во Австралија пред 90-тите години. Значи, некаде 85-та година јас дојдов, 86-та беше така прилагодување кон атмосферата и овдешниот живот во Австралија. 87-ма година веќе јас бев член на Црковната управа Свети Пророк Илија од Фуцкрај. Потоа станав заменик председател, беше Целе Велјановски председател. И така започнаат тие активности. Образованието тука го започнав исто на англиски јазик во Викторија Универзитетот. Потоа се вработев во Вилјамстон Хај Скул како професор. И така, тие беа почетоците и, мислам, влегувањето во таја насока на одбрана на македонизмот, одбрана на татковината, бидејќи во тогаш во тоа време немавме држава, нели, имавме само татковина, бевме во рамките на Југославија, другите делови од Македонија знаете дека се под Грција, Бугарија и Албанија. Така да 90-та година веќе започнавме со крупни и силни цврсти чекори да газиме за македонската независност. Така, пред да одам на 90-та година, морам да ви прашам, рековте во одбрана на македонизмот, Југославија се уште на хартија постоеше. Значи, не сме уште до 90-та, значи, меѓу 85-та и 90-та година, вие се изразивте одбрана на македонизмот. Конкретно за каква одбрана на македонизмот меѓу 85-та и 90-та година се работеше? Дали имавме некои индиректни или директни напади кон нашата етничка група? Да, јас овде кога дојдов, дел од македонците беа припаѓа или се дружеа со југословенските здруженија. Имаше Братство, Единство, фудбалскиот клуб Джаст, тогаш беше мощно популарен. И други југословенски Велфина и така натаму организации, меѓутоа, знаете, Каменот си тежи на своето место. Јас си отидов со македонците, особено првите денови кога се запознав со Стојан Србинов, со Ристо Алтин, Танас Крлевски, затоа велам да не испуштам некои покојните, овие сите се покојни. Мислам дека сите ќе се пронајдат кои... Одлични, да, апсолутно, да, одлични македонци, патриоти, но и кај нив имаше отпор кон југословенската удба, која действуваше овде преку конзулатот во Мелбурн или пак амбасадата во Камбера, а исто така действуваше, нели, преку Македонската православна црква. Так.
Ајде да одиме на распадот, во предвечерието на распадот на таа федерација. Ицо, дали можеш тука повеќе да ми кажеш за активностите? Значи, зборуваме за 91-ва, во предвечерието на 91-ва година, дали може нешто да ни кажеш нас на помладата генерација во врска со вашите активности, расположението на македонците во Австралија, како се гледаше на ситуацијата, кога ги слушавте тие вести од Балкано, дали имаше некакви состаноци воопшто, што воопшто се случуваше конкретно во Австралија? Па видете, ние 88-89 година, првите наши информации за распадањето на Југославија дојдоа од Грција. Грција 88-89 година завзе еден таков став дека нивниот северен дел, кој тие го вика северниот дел на Грција, имае министер за северна Грција, ја преименува во Македонија. 88 година, да. Да, е тоа за нас овде значеше дека Југославија е на прагот да се распадни. И потоа информациите кои ги добивавме од Југославија, исто така ги следевме ние, мислам, почесто, секојдневно ги следевме информациите што се случува, особено она несогласување на Туџман со Милошевиќ и она што се случи на Косово исто така. Внесуваше кај нас надеж дека Македонија многу брзо ќе стане независна држава во поново време, во модерно време. Так, так. На 8 септември 91 година ние прогласуваме независност. Значи, се исполнува сонот на многу дејци, на многу патриоти, на луѓето кои си ја сакаја Македонија, други на посхумно на луѓето кои не беа живи тогаш или живеле пред 100-200 и повеќе години, се исполнува вековниот сон, се впуштаме во една епизода која значи независна суверена Македонија. Така. Во тој момент имаме една гарнитура политичка во Македонија каде што е под голем притисок на прецеп од Грција. Резултат на тој притисок е та, да речам, грозна референца БРМ, која јас лично ја ставам на исто рамниште со денешното име кое беше нашето уставно име кое беше сменето до неодамна. Значи горе долу јас ги ставам БРМ и таа северна на исто рамниште. Ниту едното ми значи лично мене, ниту другото. Кога дојде таа БРМ, таа референца, која беше реакцијата на македонците во Австралија? Мислам, дали таа политичка гарнитура во Македонија се консултираше со иселеништвото во врска со ова грозно име? Видите, пред да одговорам на 8 септември, треба да кажам за јавноста дека јас лично имав контакти во тоа време, уште не беше распишан референдумот, контакти да доаѓа од Јапонија, министер, односно амбасадор тогаш за овој регион беше сега покојниот Јордан Веселинов. Тој беше амбасадор на Југославија во Јапонија. А овде, за овде, јас контактирав тука со, сега не сетјам каква функција имаше, Рикаловски беше од Министерството за надворешни работи на Македонија или на Југославија, како сакате во тоа време. И инструкциите нивни беа, ние сите, да се организираме овде македонците, за да се спремаме за гласање за 8 септември за независност на Република Македонија и отцепување од Југославија. Тоа беше еден голем излив на радост кај македонците од сите на етничка Македонија и сега на сите места, на сите делови, мислам тоа се организиравме подеднакво, сите активисти имаја некакви контакти Ратко со македонски, мислам, истакнати политичари, за да се собериме, да се активираме, да бидеме сите активни и на 8 септември да се попишеме за независна Македонија. Тоа се направи навистина заеднички, силно. Морам да кажам дека
единствени бевме како еден во тоа време и сите гласавме за независна Република Македонија. Имаше групи организирани во македонските центри, културни центри, во македонските цркви, во клубови, на сите места, ние бевме по 5, 6, 10 души, 15 души, кои пополнувавме, попишувавме личности со информациите за независна Република Македонија. А од Македонија тука представници, како што реков во Мелбурн, беа Јордан Веселинов и Рикаловски, може би и некој друг бил од другата страна на градот Мелбурн или во Викторија, во Сиднеј веројатно сигурно имаше други и пак и во другите градови. Но ние како заедница бевме многу единствени и организирани со еден глас за независна Република Македонија. Сите сте биле за независна Македонија. Како што и во моментот сме сите за... Па потоа, јас се извинувам, Радо. Да, потоа, да, повели. Кога дојде независноста на Македонија, значи, знаете вие дека и македонскиот народ, македонците знаат дека независноста на Македонија беше оспорена од Европската Унија и она Лисабонската декларација од Европската заедница тогаш. И исто така и Обединетите нации ја оспорија независноста на Македонија по барање на Грција дека името Македонија не сме да биде содржано во името конститутивното име на државата. Тогаш Комитетот за човекови права во Австралија 92 година организираше демонстрација за признавање на Република Македонија во светот, во Европа и Австралија да не признае. Така тече тогаш во тоа време. Ве разбирам, но прашањето ми беше малце поинакво. Во однос на таа референцата на БРМ, па и подоцна... Во прашањето во врска со промената на знамето, на кој ќе се врата малце покасно. Сакам да прашам о таја БРМ, не знам какво тоа име БРМ, но се случи со таја политичка група која тогаш владееше во Македонија, па и сега да земам пример некои работи кои диаспората се крева, како на пример што имаше големи протести низ Сиднеј, низ Мелбурн. Ицо, добивам печаток како диаспората, надворешната диаспора со македонците кои живеат во матичната земја како да делуваат несинхронизирано. Дали ме разбирате? Дали се сеќавате на некој, дали некој воопшто го засегна тоа БРМ? Зборам за конкретно за Австралија. Дали се сеќавате на некакви демонстрации? Дали имаше нешто што ви остана во сеќавање? Видете, 93-та година кога тоа се случи, таа, мислам, акронимот, тоа гнасно, ФИРОМ или поранешна Југословенска ПРМ, Република Македонија, ние жестоко реагиравме на секаде во светот, со состаноци, со... Извини, само Австралија? И дали имате некои информации од Америка, од Канада, лобито македонското, дали реагираше? Во цел свет бевме организирани против тоа име. Во цел свет бевме организирани, но изливот на нашето незадоволство, жолчност, дојде 94-та година на кога организиравме и масовни, и линденски, или петровденски, ги викаме тие демонстрации. Јас тогаш бев секретар на Советот на Македонска заедница овде во Мелбурн, каде што имавме 40.000 македонци пред парламентот, а Австралија тогаш нас не призна под ФИРОМ. Така. Ја сеќавам. Да, ние бевме многу против, затоа што и во таа насока, како денес се сеќавам, владата тогаш беше министер на надворешни работи беше Гарет Евенс, Пол Китинг и Гркот беше за имиграција Ник Болкус од Аделајд. Тие тајно одржаја средба со представници на грчката заедница за да ги состават сите работи, потоа нас не информира, ние пронајдовме од наши пријатели, од наши канали што се случи во Камбера. Кога излези признавањето, ние тогаш го одбивме тоа признавање
и почнавме да организираме демонстрации. Тие демонстрации се организираа во Мелбурн, потоа во Сиднеј. Јас се сеќавам, зборував тука во Мелбурн како секретар, зборував и во Сиднеј. Тогаш организатори беа Игор Александров, Вик Бивел и некои други, не се сеќавам. Знам дека еден од представниците бев и јас таму во Хајд Парк, се беше демонстрацијата. Значи, ние жестоко реагиравме, апсолутно не прифативме таја кратенка, тој акроним ФИРОМ. Тоа ме интересираше, дали имаше уште реакцији? Да, да, апсолутно. Ние жестоко реагиравме, тој беше наше нереди, немири по улиците на Мелбурн, во институциите на Викторија, на Австралија. Ние ништо не прифаќавме каде што пишуваше ФИРОМ. Јас се сеќавам и на една моја жестока реакција. Ќерка ми се роди, 25-та година, Петра, и беше таму запишано од која држава доаѓам. Јас од ФИРОМ. Направив голема галама, кавга, стигнав до директорката на болницата во Royal Women Hospital, што е. А пак се погоди таа да биде од Австрија. И објаснав зашто станува збор. Таа ми рече, да скратам, само рече, Ицо рече исто е како мене да ми речат дека јас сум германка, а јас сум од Австрија, австријанка сум. Мојата држава е Австрија, не е Германија. Баш. Таа нареди, таа се го смени, меѓутоа, знаете вие дека тоа го прави Министерството за здравство, а пак исто така пронајдов дека во Министерството за здравство со компјутерите работел етнички грк и тој ги менуваше тие пасвордите и како треба да стои. Така, имаше жестока реакција. Во образованието исто така ние реагиравме, што бевме учителите или професори по македонски јазик, насекаде во Австралија, не го прифаќавме тоа. Жестоки беа реакциите, жестоки од диаспората. Значи, дека ние не работиме синхронизирано затоа со македонскиот народ во Македонија или во татковината, да кажам, тоа е така во право си, затоа што тие се чувствуваат некако многу лабаво кон идентитетот, историјата, нацијата, македонскиот народ. Таков е впечаток кој го добиваме сите тука, како делуваме несинхронизирано овде и таму. Ние нема наши и ваши, ние сме сите македонци, али впечаток се добива дека не делувам исто. Не, јас пред 3-4 дена дадов едно интервју за Фактор, мислам беше, кажав дека ние овде во Австралија национално сме многу зрели, свесни сме како македонци, како народ тука, 300.000 не има и повеќе може би спрема нашите проценки, меѓутоа сме многу цврсти, зрели на македонизмот во споредба со македонците од Република Македонија. Баш е таа, пак да се вратам на таа болна точка во на распадот на таа поранешна федерација, кога сите, нарочито родолюбите и патриотите кои се израдуваа дека конечно стекнавме некаква независност, се доби впечатокот дека баш тогаш започна тоа парче на Република Македонија. Со ова цело што го продискутиравме околу, се почна со таа со тој акроним. После се случува 95-та година промена на тоа наше 16 крако знаме, кое е свето, кое се наоѓа зад вас. Како тоа го проголтаа македонците во Австралија? Дали имаше протести некакви? Каква беше ситуацијата при промена на државното знаме во 95-та година? Каков беше одговорот на иселеништвото конкретно во Австралија? Па може да ми кажете нешто ако ви е познато и околу останатите делови во светот со македонско население, делови кои се населени? Би сакал да се вратам уште еднаш поназад пред слободно. 95-та година. Уште еднаш сакам да се вратам на почетокот на формирањето на Република Македонија, дека Република Македонија се постави на многу слаби темели, пороизни, како да кажам, нестабилни темели. Видете,
грешката најголема во Македонија тогаш укажувавме, меѓутоа ние секогаш не сме сослушани од нашите таму. Ние сакавме веќе кога сакаат тие да, да прават Република Македонија како граѓанска држава. Извини, многу пати, да. Многу често ќе кажеш граѓанска држава. Кажи ми што значи граѓанска држава и зошто ти смета тој термин? Па видете, граѓанска држава значи дека таа држава нема народ. И дека не е собственост на мнозинскиот народ, че е собственост на, на едиси кој си, на било кој. Mm-hmm. Ние, македонската држава 1944 година е создада и се изборе македонскиот народ, тие се носители на државноста, а не граѓаните. Значи, ние, еве историјата наша, јас аш сакав сега 11 октомври, сакав да спомнам дека воопшто кај нас не се спомнува Никола Парапунов. Никола Парапунов е првиот лидер кој партизан кој пукна првата пушка во Пиринска Македонија. Так. Значи, македонците го започнаа ослободувањето од фашизмот, од Бугарија, од Германија, Италија и нацизмот во Пиринска Македонија, во Разно. А таму беше водач беше Парапунов. Да, е сега да се вратиме назад. Значи, кога, ако тие веќе сакаја да прават држава граѓанска, како што го напишаја тогаш Фрчковски, Мрчковски и овие другите уставот, уште жолтоклунци беа, тогаш требаше политичките партии да не бидат на етничка основа, Ратко. Во тие политички партии требаше да се вгнездат сите истакнати граѓани во наводници, ајде да кажам. Да речам по австралијски модел мислите некако? Да, да, австралијски, американски, uh-huh. канадски, француски и така натаму, каде што до израз доаѓа после нацијата. Значи тогаш ќе се формираше македонска нација, во која нација ќе влезеше македонскиот народ и малцинствата. Значи тоа е разликата помеѓу граѓанството и нацијата. Значи имаме ние француска нација, имаме американска нација, канадска нација, имаме австралијска нација. И тие настојуваат од овие етнички заедници во Австралија кои ги имаме 235-6. Вие сте сведок бидејќи живеете во Сиднеј, настојуваат да формираат австралијски народ, а веќе нацијата е формирана. И за жал ние во 30 години не формираме македонска нација. Mm-hmm. Во моментот ние сме племе. Ние сме номади во моментот во Македонија. Спрема уставот, во уставот немаме народ. Македонија е во Македонија сега Македонија е спуштена на етнички заедници. Со откажувањето од македонскиот национален символ сонцето од Кутлеш почна и разнебитувањето исто така со промената на членот 49 од уставот на Република Македонија. Значи од таму се започна. Но сепак сакам да кажам тука дека вие ме прашавте како беше реакцијата. Реакцијата беше жолчна. Видете, па од 95-та година до денес македонците не го прифаќаат државното знаме или ние го викаме вентилаторот популарно. Иако веќе имаме завиткани наши борци во тоа знаме, но тоа знаме не најде место во срцата, во душата на македонците, во иселеништвото, па и во Република Македонија во поголемиот дел. Вете, со откажувањето на сонцето беше откажување од историјата, уште од тога започнаме со откажување на историјата. Еден народ, ако не си ја познава историјата, нема ни своја иднина. Знаете вие дека Македонија дека е античка територија, античка држава, антички народ и така натаму. И врз античкото време, Ратко, никој нема монопол. Никој нема монопол, па ниту Грција има монопол. Ако Грција толку ја боли за македонското знаме, зошто не бара од Египет да се сруши градот Александрија? Точно. Значи, што поголемо значење има споменикот во Скопје, Александар Македонски или еден град милионски како Александрија што е во Египет? Меѓутоа, како што реков, оттаму тоа започна за да се создадат нови алиби дека
ние македонците сме Титова творба, Коминтернова творба. Нека сме, да, нека, мислам со тие навредливи тези кои ги шират пропагандите. Борбата беше очигледна, отворена пред нас. Ние се исправивме како активисти со македонската заедница, македонците, сите македонци имавме мощни, успешни реакции и до ден денес гледате дека македонската заедница овде во Австралија, македонскиот народ, ајде да речам, ние не сме со исти ставови со македонците во Република Македонија, а особено не со владите на Република Македонија. Секој чест за исклучоци. И до крајот имам уште две прашања. Вака ќе ги формулирам. Значи, се случува таа промена на уставното име, се случува промена на нашето државно знаме, се редат се повеќе и повеќе поголеми, поголеми срамови, се редат политички гарнитури кои, како што и вие кажавте, ние никогаш не сме ни се сложиле, па ниту ќе бидиме со нивните ставови. Никогаш, сега и ни во иднина. Киро Глигоров на почетокот го смена тоа БРМ. Имавме уште еден председател во 2001, двата покојни, вториот Трајковски, кој го подпиша тој рамковен договор. Значи имаме еден рамковен договор 2001. Значи се случува тешко плячкање, тешко понижување на земјата. Сегашната влада ја ствара некоја тиранска платформа. Договорот за добро соседство со Бугарија. Имаме еден преспански договор. Смена на име и на устав, докторицо, од ваша гледна точка. Како е можно се тоа? Па видете, тоа е погубно за Македонија и ги гледаме и резултатите. Дека Македонија како држава на македонскиот народ исчезнува и покрај фактот што дел од македонскиот народ или македонците се занесени по предавникот и наркодилерот Зоран Заев, сегашен премиер на Република Македонија, надевајќи се дека Европската Унија ќе донесе пари, злато, ќе течат реки од евра низ Македонија, го направија тоа. Да се вратам назад, само една реченица сакам да кажам. Како е можно, веројатно, толку да се ја понижиме собствената татковина? Сакав збор, еден збор, една реченица за Григоров да кажам. Во 93-та, мислам, година беше на моја средба со него. Јас го искритикував, го критикував за ова, не се сложував со фиром. Тој рече, ицо, пораката до нас, до македонците, беше сакате да влезите во куќата или сакате да останете под стрејата да ве капи. И уште еден збор употребе тогаш, рече, сакате да бидите нива за орана или сакате да бидите утрина или пак чаир. Не знам дали знаеш што е чаир. Чаир. Ливада, чаир. Да. Чаир во Скопје, чаир е место каде што секој може да земи колку што сака. Да, да. Да. Ето, тој ми го објаснуваше тоа. Така, Борис Трајковски, што се однесува за Борис Трајковски, имам поинакви информации, многу бев и со него, така близок бев, но Панде Петровски, го сеќавате генералот, не беше задоволен со одлуката. Тој имаше намера да ја заврши операцијата со Рачиново и со терористите на УЧК, меѓутоа не му дозволија. И тука дојде до еден неспоразум, односно НАТО и другите сили надвладеа на Борис Трајковски да потпиши. Исто како што го исплашија Глигоров со тогашната влада на Бранко Црвенковски, овој пат Трајковски со владата на Любчо Георгиевски направија одстапки. И значи тука и се разнебити македонската државата на македонскиот народ со новиот рамковен устав. Знаете, рамката не е за џабе рамка, затоа што од незе не можеш да излезиш од таа рамка. Изгора на тоа мора да го спомнам Бадинтеровиот закон. Значи во собранието на Република Македонија, ако мнозинството 81 гласаат за нешто што е да се смени со уставот, ќе мора да гласаат и две третини од малцинските пратеници. Ако имаме
25 или 30 малцински пратеници, две третини од тие пратеници треба се сложат па да помените закон. Не бе разбирам. Како е можно, ние стално се прашувавме и мојата генерација, па веројатно и вашата, како е можно, значи, светот не познава ваков пример на друго место. Јас дока што се сеќавам, во моје време две земји го сменали името. Уставното, на сосем друг начин, како за разлика од како го направивме ние, односно како го направија тие, кои го смена, Бурма и Република Конго. Значи, ове се двете земји кои го смена и на валкан начин единствената земја која го смени, значи, се десија еден куп работи кои не можеме да ги сватиме. Да зареме можно толку да си ја понижиме собствената земја. Прашањето се поставува како можевме толку ниско да паднеме како народ. Имавме многу слаби лидери. Тоа е неспорно. Со една реченица тоа треба да го кажеме. Дека во која била борба, во која била војна, на која била држава, народот му дава доверба на најсилниот, најјакиот. Меѓутоа, кај нас тоа немаме, ние таков случај. Нашата историја 30 години не памети некој да рекол, еве, јас ќе го исфрлам ова, мене не ми треба да бидам премиер. Јас му кажувам на македонскиот народ дека ова не бидува. Јас сум под притисок, ми следува тоа, ми се заканува тие и тие држави. Гледате во Тајван сега што вели председателот, премиерот, ќе се борам против Кина и крв да има до колена. Кога ние имаме паметиме ние Григоров да рекол нешто такво? Не. Бранко Црвенковски да рекол такво нешто? Не. Борис Трајковски? Не. Лјупчо Георгиевски го лажеше нашиот народ. Потоа се дојде повторно Бранко, па Хари Костов, па овај Бучковски, па дојде Никола Груевски, па Заев. Значи, ние не добивме премиер кој ќе излезеше храбро пред народот да им соопшта, им кажи дека јас си давам од денес оставка, што вели мојот колега Стефан Влахов Мицов. Никој политичар не носи некрофил. Треба да го носат во джепот, кога ако сакаат да бидат премиери и председатели. Ми го зедате зборот со Стефан Влахов Мицов. Значи, тој цитат кој тој го има изјавено остана врежен во мојата меморија. Ако сакаш да бидиш председател, ако сакаш да бидиш премиер на една држава, треба да го носиш некрологот под пазува. Тоа беше цитатот на Стефан Влахов Мицов и вика, и на крајот што може да испадни? Ќе те убијат. Е па шо ако те убијат? Ти си председател на таа држава. Значи, не можете ни вие да издвоите еден политичар од последните 30 години од Македонија. Да речите дека јас можам само да издвојам дека сите способни македонци, патриоти кои сакаат државата и кои ги сака својот македонски народ, идентитетот, историјата, кои се да кажам внесени во тоа, кои се дел од тој мозаик на македонскиот народ и таа историја со милениуми векови, се одстранети. Секогаш нас не држат на периферија некаде. Ќе ни најдат, ќе кажат дека Ицо Најдовски кради цркви, газда е на црква, Ицо Најдовски е платеник на грчка разузнувачка служба по милион долари годината, па работи за Српската православна црква, па соработува со Бугарија. Да, ви кажувам што како јас бев тука декласиран практично од македонските власти во Република Македонија. Дека сум бил голем соработник. А знаете колку убиства се случија во Република Македонија на наши истакнати патриоти? Во независноста, не зборувам пред тоа, во текот на овие 30 години. И сега, знаете која е опасноста? Зошто немаме ние држава? Затоа што гледате дека партиите се поголеми од државата. Точно. Значењето кај народот, значењето е посилно да бидиш член на политичка партија, затоа што ќе дојдеш до плата или до едно парче леп. Значи, партијата ти дава леп, а не државата. Ништо демократски... не е поголем од државата, точно. Да. Значи, ние треба да ја ставиме државата. Таа државата е, односно, ние кои работиме за таа држава, од нашите пари, тоа се гради државата, се добиваат тие економски
финансиски средства и животни средства и напредок и така натаму иднина од нашите џепови сите фамилиарно како што треба да се плаќа. Меѓутоа во Македонија тоа не е пример. Точно, точно, никој не е поголем од државата, како да се изразам и во фудбалски жаргон, вие игравте фудбал, ќе ме разберите, никој не може ни да биде поголем од клубот како играч. Значи апсолутно така е. Не може да биде поголем од државата, и таквите работи лично мене и доста овде сум сигурен дека ги иритираат. Значи политичките партии во Македонија во сите овие изминати години, кога се работи за земјата, се уште се косат. Значи тие не седнуваат на иста заедничка маса да го решат проблемот, веќе кога ќе се работи за внатрешни прашања, нека има некој ривалитет, нека има игра за престиж, али кога ќе се работи за земјата, ние не видовме во последните 30 години да седнат на една иста заедничка маса. Такво нешто не видовме. Па видете, Ратко, ако еве нека не биде појдовна линија Австралија, во Австралија не се разговара, не е тема на разговор националниот интерес на Австралија. Дали се австралијанци или дали има австралијска нација, или пак државата што треба... Значи, тоа треба да се исклучи од разговори. Не смее да се разговара за постоењето на македонскиот народ. Не смее да се разговара за историјата на македонскиот народ. Ние си ја пишуваме историјата. Нашите жртви ја пишуваат. Нашите учители ја пишуваа нашата историја. Нашите песнопојци, тие пеја, историја пеја, тие преку песните, затоа што ни беше забрането образование. На српски се учеше, на грчки, на бугарски. Сега ние станавме образовани луѓе последните 70 на години. Да. Меѓутоа, ако сме биле под окупација на странски држави, македонскиот народ е пренесувал историјата преку песната, гатанките, приказните, на чешмите. Ние да бидеме македонци како и сега. Дедо ми не беше писмен човек. Ристо Алтин, се сеќавам, роден е 19-та година. И на еден професор од кај нас му вика: професоре, јас не сум УК. А па тој му вика: видете, господин Ристо Алтин, вие заслужувате почесна докторска титула, толку многу имате знаење. Сакам да кажам дека за националните интереси нема компромис. Ратко, не, апсолутно. Значи нема. Каде има во светот ваков пример како што е во Македонија? Каде има? Еден нема. Пример ние не можеме да најдеме. Историјата не забележала вакви предавства. Да се осврнам на гестикулацијата на лицето од Муртино вчера некни. Замислете го премиерот на Австралија, премиерот на Викторија, премиерот на Нов Јужен Велс со слична гестикулација како лицето од Муртино. Па уште во моментот ќе си даде оставка, ќе го истера. Да. Уште во моментот. Значи нема да ја заврши седницата, ќе му го затворат микрофонот и нема да продолжи. Значи толку ниско. Прво, сакам да кажам за него како човек. Јас често пати на Македонската радиопрограма TripAdvisor се извинувам на моите слушатели и им кажувам дека ќе ви молам да ми простите затоа што морам да се спуштам на ниво на Зоран Заев да му објаснам некои работи. Тој не разбира македонски јазик, културен македонски јазик или стандарден македонски јазик да се однесува како што треба. Па зарем не е тој свесен тоа што го направе на бината, дека тоа значи дека тоа го прави за неговата ќерка, за неговата мајка, за неговата сестра. Значи, тоа е во фамилијата. Така ли тој ги казнува домашните луѓе, како што ја казнува ВМРО, да помене? Отсутствува. Значи, тој... Апсолутно, апсолутно. Не можам да изнајдам зборови, освен да му се смешам во ова, да дадам пример. Значи, ако погреши ќерка му, тој така ќе му направи. Ќерка му. Ако погреши мајка му, го налути, купила нешто, не знам што направила. Значи, така ќе се однесува или пак ќе се однесува поинаку. Значи, толку. И најмногу што, Ратко, јас сакам да објаснам околу односно. Мојата замерка е на личностите, на оние интелектуалци, така наречени интелектуалци. И после еден таков гест, го следат него и му аплаудираат. Да, да, да. Значи, не е чудното овај, чудното е следбениците негови. А значи, знај тој дека нема да го истераат. Ако тој има во паметот тука, да го носи тоа дека ако направи една таква грешка, после таа грешка е многу голема, меѓутоа
знаете, вие на секој збор тој еднаш ќе зине, три лаги ќе ти тргни. Многу лажи, голем предавник е, наркодилер е. И ако ја нема таја подкрепа од тие луѓе, кој го наместија, внимава, апсолутно ќе внимава што зборува, тој нема да зборува така и да се однесува како на чајро кога игравме ние фудбал децата и си зборуваме пред кооперација што сакаме. Тој зборува еден таков јазик. И несватливо е што се уште човекот е на врвот. И зошто не е создадена на политичка криза, току му се даваат одстапки и одстапки, закон за државјанство, закон за еве нови се извадоја, нели нови 90.000 лица кои немале државјанство во Македонија. Тоа е, знаете зошто е тоа? Исто како и со пописот, демографскиот изглед на Македонија ќе се промени. Да. Ќе се промени административно. Физички нема да се промени. Меѓутоа, административно ќе се промени. И во администрација на секаде ќе постои тоа. Така. Затоа ние бевме и жестоко против таков еден лажен попис. Затоа сме биле секогаш против тие антимакедонски закони или операции кои ги носат, ние сме биле против, затоа што ние секогаш сме национално далеко, далеко понапред од нив и позрели. А башка, што сме и ние интелектуалци, образовани, фамилиарни луѓе, и се однесуваме културно и достојно. Че јас морам вас да ве удостојам спрема вашиот речник. Вие ме удостоивте мене, јас морам да ви вратам во поголема мера. Почитувам, да ве испочитувам. Дете, тој не ги почитува гласачите. Зоран Заев, Нарко Заев, јас го викам. Не ги почитува гласачите. Да. Не ги почитува тој, оние административците кои се блиски до него. Не ги почитува пратениците, не ги почитува министрите. И на крајот не се почитува фамилијата. Ако образованието, културата доаѓа од дома или започнува од дома, треба да го да го спроведуваш тоа што те научила мајка и татко. Баш така. Некој рекол: Егиди, Македонио, славна империјо, понижена, падната на колена. Докторицо, да. А тоа е Петре Ма Андреевски, тој. Да заокружиме. Точно, да заокружиме. Која е формулата покрај сите овие понижувања? Понижувања на големо, последните 30 години. Значи, ја искуси мојата генерација, го искуси овој стран, вашата, па и наредните генерации, па можам да кажам и неродените. Му оставија рани на тие неродени, нови генерации кои идат. Која е формулата, докторицо, за или решението за исправена и горда и да не биде понижена нашата татковина? Како да се вратиме на правиот пат според покрај сите овие срамови и понижување? Дали има воопшто враќање на правиот пат или сме заминале доста далеко? Видете, формула за постоењето на македонскиот народ нема да има, затоа што македонскиот народ постои со неколку милиони години, не е од вчера. Не е ниту на Тито творба, не бил пак ниту на некој друг творба. Ние постоеме некаде уште од античкото време, не било тоа некој бришан простор, па дошле други народи, па други јазици, па и така натаму, или пак со стапче некое магично не направил Тито од Срби и македонци, од бугари и македонци, и така натаму. Значи, тој тренд на развивање на македонската нација, односно на македонскиот народ, ќе продолжи ратко и понатаму, и покрај сите тешкоти што ги имаме сега во овој момент, и предавници. Сакам да кажам дека историјата наша не само што се повторува, туку ние, јас до сега немам прочитано ваков број на предавници, голем број на предавници. Имаше 1924 година после смртта на Александар, на Тодор Александров, имаше убиства во Софија, во Пиринска Македонија, во Бугарија. 4-5 илјади македонци се смета дека се убиени тогаш. Истакнати, да, Ѓорче Петров и сите тие таму. Да, да. Да, да, и други. Така, таа бројка се спомнува, не е званична, меѓутоа
официјална, пардон, но се смета за тоа. А сега имаме поголем број, тоа е малку заплашувачки, но сега сметам дека трендот на македонскиот народ е веќе свртен кон македонизмот. Затоа што често пати јас зборувам дека прво ние треба да бидеме македонци. Прво треба да бидеме дома македонци, а потоа ние можеме да бидеме балканци, европејци, интернационалци и се друго. Значи, ние треба да се зачуваме дома. Пораката е за оние кои велат дека, а кој може да ми го земи идентитетот? Идентитетот никој не ми го зема, Ратко, во ова обдеки канцеларија соба, што е кешто сум. Тука нема никој. Кој ќе ми го земи? Јас сум македонец. Меѓутоа, кога ќе излезеш надвор со пасош, кога ќе излезеш со лична карта, кога игра репрезентација, кога се пее песна, кога другите не те признаваат, тогаш борбата на македонскиот народ, вековитата борба била за тоа. Инаку, зошто македонците би дале толку жртви да се ослободуваат од Грција, од Бугарија, од Србија? Некако предавници се накотени најмногу до сега, така мислам. Да, дури јас го употребувам зборот, имаме колективно предавство. А тоа го видовме на референдумот на 30. септември 2018 година, некада околу 300.000, сметам, 250-300.000 етнички македонци извршија колективно предавство на македонските генерации на назад и на идните. Знаете како често пати го употребувам тоа? Не уништувај го она што не си го создал. Така е. Доктор Ицо, пред да ве оставам да замините, ќе ве прашам, пошто вие сте историчар, имам уште едно бонус прашање, или ќе оставам на вас, дали ќе ми одговорите во една реченица или малце поширок. Вие сте историчар со авторитет. Се извадео некој прашање сега последно време, се гиба во историјата, се гиба таму кај што не треба се гиба. Кој бил Гоце Делчев? Епа, добро, Гоце Делчев. Немам одговор за Гоце Делчев. Не знам кога ќе ве најдам друг пат за интервју, морам да ве прашам, кој бил Гоце Делчев? Па, Гоце Делчев е македонскиот народ, Гоце Делчев е Македонија, Гоце Делчев е основоположник на македонската држава во модерна држава. Видите, имаме средновековни држави, имаме антички држави. Гоце Делчев е нашиот великан, македонец, револуционер, учител и, мислам, не можам да зборувам за Гоце Делчев. И шо му текна сега за Гоце Делчев да се препират и да се расправат со нас? Па, што? Тоа е секирата мава во коренот. Тоа е коренот. Гоце Делчев, види, ако бугарите многу ги интересира за Гоце Делчев, зашто тие не отидат во Кукуш? Зашто не направат таму нешто? Зашто Грција не побараат? Што бараат во Македонија? Гоце Делчев е роден во Егејска Македонија, во Кукуш. Коските на Гоце Делчев се носени од Баница, па натаму, ако ја раскажувам таа приказна, е веројатно друга. Добро, еве, мислам, тоа прашање дури ме поцрвене во лицето, ако се забележуваше. Сам Гоце Делчев за мене е животот, духот, македонски, точно, жив дух е. Гоце Делчев живее во секоја фамилија. Нема македонец кој не го носи Гоце Делчев во душата. Тоа го одговора прашањето, да. Да, значи во секоја фамилија Гоце Делчев е присутен, како што е присутно името Македонија и македонец. Баш ми интересираш и реакцијата ваша. Мислам дека погодив баш едно прашање кое не го очекувате. Благодарам за одговорот. Мислам дека за Гоце Делчев не треба воопшто да се дискутира, пошто, како што кажав ти вие, нема воопшто потреба да се дискутира во Австралија за Австралија, или во Австралија за австралјани, или во Македонија за Гоце Делчев, или во Македонија за македонци. Докторицо, најдоски пере, ми благодарам за ова исцрпно интервју, ви посакувам, ви благодарам за вашето време и за поканата која прифативте да бидете мој гостин вечерва. Ви посакувам многу здравје пред се и успех во секое поле.
Ви благодарам и на вас и уште еднаш нека ни е честит 11. октомври и Македонија секогаш да биде вечна. Честит нека ни е 11. октомври, нека ни е вечна Македонија, денеска сме 10. да на сите македонци утре, нека ни е честит 11. октомври и се најубаво. Пријатно. Пријатно.